Здраво живо, поздрав од Скопје, емисија за Куманово, број 168. Данаска имамо час да разговараме со нашу стару сограѓанку од фамилија на Бирбаши, прочуена фамилија у Куманово. А данаска наши ваш гост е Бранка Георгиевска, Бирбашка, која ете препати го нашу поклону да гостуе во емисија за Куманово. Може да кажу дека она е една од најстари учесници у емисију, може и најстара, со Цвету Андоновско, не знам кој е постар, али не е важно. Најпрво, здраво живо, Бранка, кажи ни како си. Добро сум, фала на посета, фала на чиста, што ми кажувате. Твоја историја е многу интересантна. Да. Ви сте родени у Куманово, 33-ю годину, да. И малко имате по-специфично сиже или сиви, како да кажу, за ваш живот. Имали сте едно презиме, па друго, еден надимак, друг надимак и вики не објасните по-детајно што се работи. Значи, моето име има историско значење. Сум родена, како што рековте, 33-та година и запишана, веројатно, у матично Спасич. Ја не знам дека сум Спасич. Забавеше сум изучила за време Кралевина Југославија и не знам како ме викала учителката. После прво одделение исто така, у Српско до пола, само азбука изучиме и после фати војната. Кога дојда бугарите, ние мислевме се ослободивме од Србите, фала Богу, и отидовме да го чекаме ова царот бугарски, па после видовме што значат бугарите. И кога дојде бугарите, второ одделение веќе бев, и тога и како се викаш, ме прашат учителката, викам Бранислава, а дедото как се казва? Тодор. Пиши, вика, Бранка Тодорова. Значи, од Бранислава Спасич, испадна Бранка Тодорова. И ја тоа време, средно школу, изучив Бранка Тодорова. Дојдов на факултет, исто така Тодорова, Тодоровска после ослободување. Меѓутоа, кога требаше да се мажам, требаше ова одматично ова, како се вика? Матична книга не евиденција. Матична книга е, да. Да. Испадија тамо дека сум Спасовска. Така да ја, значи, имам од Кралевина Југославија име и презиме, од Бугарско царство, од Македонско и на крај Бирбаш фамилија, тоа е од турско робство. Од куде те најдемат Бирбаш? Дедо ми Бирбаш го викале. Тој нагласок, односно тоа име, содржи бир, што значи еден, по турско еден е бир, и баш. А то баш е нешто како некоја титула. Он потекнува од Проевце, тамо бил како, да речеме, градоначалник, сега не знам што бил тогај. Да. Познат личност, така еден шармантен човек, паметен, ако не е сколуван многу, и го викале Бирбаш. И како резултат на тоа, нас сите не вика Бирбаш. Сакавме до време да избришеме сите презимиња, Спасич, вакво, такво, да се пишеме Бирбаш. После ни текна дека тоа е турско. И после, ајде, мешавина. Ја, Тодорова, брат ми Спасовски. Брат, роѓен брат Спасовски, ја Тодорова. Мажот ми исто така и нив ги прекрстувале. Он Георгиевски, сестри ме Костовски. Тоа е наша судбина. Кажи ми, куде сте родени у Куманово, кој дел на град? У Карапмало. Чувене Карапмало. Карапмало. Да, била некоја посебна мала, кај што никој не смеел да ги чачне. И тамо сум била до матура. После матура дојдов во Скопје на студии
и пред крај на студија се омазив и зедов презиме, пошто никој не ми го знаеше дека сум Спасовска. И си го приватив презимето на мајка. Да ми кажете, Бранка, куде би била ташно куќа у Куманово? Како да ви кажам? На куде со колано ли кај сиде? Не. Од Плоштад. Нели имаше тука на Плоштад циган мало. До црквата. Добро. Циган мало. Тука седеа едни цигани кои беа музичари многу добри. Тие не беа како обични оние цигани, чергари, него беа многу и така еманципирани, познати музичари. И од тука се иде право до овие, Томе се викаше, братучет ми сега брзо умрел, Томе Митевски, Митички вика. И од тука близина бев мене. Таму имаше еден познат ова Манас се викаше. Да, значи тоа е мала, секогаш една фурнија па надоле. Така. Да. Фурна. Имаше чешма, прво чешма до црквата. Да. Па после друга чешма една до овие ова Митевски. Овој се викаше Томе, брат му Герко, не ги знаете вие млади сте. Да, да, Герко знам. Чуја сам фото Герко ли? Не фото Герко. Герко сликар? Не, тој. Тој беше шумарски инженер, му в Скопје живеше. Добро. Еден брат само остана, они беа три браќа, само еден остана таму Куманово да живе. И у тој дел живеевме. Добро. Значи, многу близко, 3 минути, максимум 4, да речеме, од центар до наша куќа. Добро, јас се мислеја дека некуде школском буланто, кај сиде нагоре, таму била куќа. Па тука близко. Сега, од друга страна, беше гимназија. Добро. И само една мала уличка, наша куќа. Тој сте бе. Звоно, кога звонеше, ја тргнув у школу. Ти си родена 33-ту годину. Да. После 9 години, после 8 години, доваѓа ратуе на простори. И може да ни кажеш нешто, што го памтиш ти рат? Рат, што го памтам? Јас сум била, веројатно, 7,5 години, така нешто, а брат ми 3 години. И нешто свира сирени, нешто се дешава и гледаме пада нешто. И вика, летки фрлат. А оно не летки, бомби биле. И тие бомби неколку фрлива во Куманово и неколку души погина. Околу ова школа, ова основна школа. Да, Брати Младиноци и Крстер, да. Околу основна школа и не знам уште каде беше, неколку души помина и се сврши таа бомбардировка. Мала, колку да ни кажат дека сме тука германците. И после тоа доваѓат германци. После нив доваѓат бугари и ви кажав дека сите ние отидовме да го чекаме царот бугарски, мислевме се ослободивме од србите, фала Богу, они дојдаа бетер. И случајно видовме во еден манастир, Рилски манастир, кај што е закопан, јас извинувам, заборам германски. Еден гробот на царот Борис и еден братучетка ми вида. Ово вика златен венец и пишува од спомен од македонските, од кумановските трговци. Значи, они зимале златен, зимале трговски пари и направиле тамо златен венец на царот. А јас се сеќам, татко ми доваѓа, на мајка ми вика, се наљутил, дошол веројатно да му бара пари тој кметот и овој не хел да даде и му рекол диване. Тоа диване било нешто многу погрден збор. Така да тие ослободители наши испадна грабачи. Да. И а имало ли ситуација кога су бугари улазале у куќу, кога су мотатирале граѓанство? Па некого се, вујко ми беше комунист, Скоевац прво, па лежеше у затвор.
Па идевме со мајка ми да го видиме у затвор. Го тепале, по јетра. По јетра го тепале по стомак за да каже нешто што требало да каже. Меѓутоа малтретирање, како да ви кажам, некој посебно, не знам, знам тоа кога еден партизан кој беше не се сеќавам, беше го фатиле, го убиле и го ставиле на сред плоштад. Вака, бугари. Бугари го ставиле на сред плоштад и нас не носе децата да видиме, бе, ако се такви е, и вие ќе бидете отепани. Знам дека тоа, знам дека првите партизани излегоа од Кубаново и некој ги издаде и ги истепа. Таму погина млади, многу млади, фини девојки и момчиња. Последни друина, тој Менков, брат ми се чини тоа, кај Менкова колиба. Таму погина тие првите партизани, да речам. Иначе, кога умре цар Борис, кога ние се шетавме на корзо, децата со мајка ми, со татко ми, кога почна војници со коњи да беснеат под плоштад, да истерат народ од плоштад, од корзо. Корзо беше главно среќавиште на комановците. Тоа се сеќам. Посебно, мојата фамилија немала некоја, како се викала, проблем со бугарите, освен тој што татко ми го викал Диване. Ги видовме што се слики. Ама другите има можда проблеми. За тоа а кој не... татко и мајка, колко се били активни врат? Не бе, татко ми беше повлечен, не се интересираше многу за политика вамо тамо, си беше скромен човек. Мајка ми исто така домаќинка од многу позната фамилија, ама не се беше во тоа. Едино вујко ми ќе најдам една слика, он беше со покретот и мене ме зеде и другарка ми на излет, не носеа. Имам таа слика, цело тоа ова друштво на тие веројатно скојевци што беа после партизани. И таму кој нешто праве, ние деца не разбираме. Он не носеше онака као, ете, и деца носеме, не е партиска ова, некоја средба, него као граѓанска. Кажи ни, Бранка, како е било детство во тој време у Куманово? Било е сиромаштија? Тешко се живеало? Прво, различито беше. Едни беа малку побогати, други беа многу сиромаси. Околу нас беа многу сиромаси. Ние бевме така една фамилија малку по, како да речам, поимутна, не многу богата, него имутна. Едино што беше фамилијата Вирбаш, беше не заради имањето, немавме големо имање, онака пристојно да речам, меѓутоа заради харизмата што имавме од дедо ми, од фамилијата. Еве убави, вакви, такви, граѓански луѓе, тоа. Што сте навише како деца играле? Друго, ви викам, таа мала беше многу сиромашна, имаше 8 вдовици. Овие мажите веројатно по фронтови изгинале, останале само сиротиња. Така да во многу скромен дел од град сме живееле. Али ви сте имали скромни услови за храну? Не сме, сме имале. Имавме ова земјишта, дедо ми шо го имавме тапи, шо купило турците и шо купило еден дел од грци. Значи, тамо дури грците стапнале у Куманово. Да. Од грк некој купил еден дел од имањето, еден дел од турчинот. Сам стекнал све со поштена работа, многу работлив, многу вреден, многу поштен. И тоа е одликата на наша фамилија. Поштење и работливост. Така да... Кажи ми, како е било
кога е ослободено Македонија, кога е Куманово победило го фашизам на град, имало ли просто тоа доваѓаше, ќе ви кажам и тоа. После почна да доваѓат бугари, германци, војни, туку на вечер ќе чукне некој на врата и ќе ти донесе ова германски војници да спијат. Не само кај нас, и у други куќи. Другите што има дворови поголеми без порти, ние имаме порта голема, не можеше камион да влезе. А тамо кај што немаше порта, камион ќе дојде. И те ќе ти донесат германци на спијање, мораш да ги примиш. Mm-hmm. Они врне дош, вамо тамо жива вода, луѓе се, ќе ги примиш, сакаш, неќеш. И кога почна многу да се ратува, дури до Куманово, кога се повлекува германците, ние избегавме у село. Седум села бегавме, и вошки фативме, и глад не најде, и што да ви кажам. Деца, ја више сум била 9 години и 10, така нешто, брат ми уште помал, и многу се измачивме. А остана дома само стари луѓе, баби, дедовци, колку куќите да ги чуват. И дошле германци у таа комшилук. И вика на баба ми: мутер, капут, демек ќе умрат. Не, вика, не капут. Они не знаат ни се прости, не знаат ни да пишува баба ми да чита, не германски да знае. Ама ете како луѓе. И ова отишле негде во борба и ги вратиле неколку души мртви. И овие сега човечлук. Значи, ги мразат како ова окупатори, а ги залат како луѓе. Што значи човешко? И вика, набравме цвете и им ставиме. Кога се отидува, вика, ние врлавме камење по нив. Да не се вратат више. Значи, ги жалат како луѓе, а ги мразат како окупатори. Да не се вратат никад више. Да, замислите колко е тоа човешки. А пога е бугри, упадали се по куќе да спија на силу да улазат? Не, кај нас не. Не. Ние па као бугарска, нели имало сарбомани бугарофили, ние како бугарофили, така не рачуна, макар да ги видовме што сме, па ги неќе минив, него вујко ми оти беше у тие партии, донасаше другари ке нас да слушат вести. Сите радија беа запечатени и не смееш да слушаш ни Москва, ни Лондон, ни ништо не смееш да слушаш, сем само Скопје. Ама они с кришом доваѓаја ке нас, оти не беше маркирана фамилија како комунистичка или не знам каква, и тука слуша вести. Отпечатуваат тоа радио, а радио многу кој редко имаше тога. Да имаш радио, значи е големо богатство да имаш. А кажи ми, тој ја праша, кога се Куманово ослободило, имало ли е некоја прослава на плаштат? Сега ние не бевме у село бегани. Ага. Влегле партизаните и ги дочекале. Како ги дочекале, не знам. На коњи некој имаше еден оперски пејач, што беше Данчо Митровски, он бил на бел коњ, не знам, други вака, така. А ние бевме евакуирани у едно село Пезово, тамо на кај Свети Николе. Седум села поминавме и тоа беше последно. И од тамо пешки да дојдеш, а тоа 30 км од Куманово. Ние деца, ја дете да одам 30 км еден ден, ама кој рече се ослободило Куманово, ќе најдеш сила и ќе дојдеш. И кога дојдовме, не знам што имало моментално, оти ние не бевме тамо, али ги дочекале. Ги дочекале сите граѓани што останале у ова. А ние бевме сите евакуирани, помлади, бевме избегани по села. Оти требаше да бомбардират. А кога дојдовме пред Куманово, значи од прилика до Проевце, тука имаше руски тенкови. Руски тенкови, некај Катјуши,
што од Куманово стрела до Скопје. Така барем ни кажа, дека тие каќуши има таква моќна сила од Куманово. Еме ќе покажемо слики кога си била дете. Чекай, е, само камера за не, не, дали е ова моје? Не е ова моје. Ова знаеш чија е слика? Ова е Мира Јанкова. Татко и беше поп и боратот беше загинал и останаа они четири деца. Ова е друга, не сум ја. Ова е моја другарка. Тука се сите мои другарки. Ова е на Герко сликар од Керка. Имам ја други, ќе ви кажам. Е, сега ми да покажемо, кога си учила основна школа? Основна школа, ова, како се вика сега? Не знам како се вика. Прво отделение и од 1940 година. Да. Еве го фотографија. Прво отделение ова. Чекай, да само камера да не, го забележи. Не, ова е забавиште. Забавиште, е. Само забавиште. Камера да го забележи. А ви, Бранка, ако знаете да кажете некога овдека, словно ставете ги на очере. Некои ги знам, ќе ви кажам. Ајде. Значи, ова учителка се викаше Ружица. Добро. До неја сум ја. Од друга страна е една керка на една српска учителка. Татко ја беше судија, некој си. Не знам што беше тие чинови српски. А овдека се пуно што ги знам ја, а пуно и не знам. Овдека е Вера Бурнаска, овдека е братучетка ми Јованка, овдека е Лила Зафировска, Цивкарга ја викаат, овдека е Зорка Јанковска, овдека е Любинка Малинска, овдека е една јеца, не знам презиме како и беше, овдека сум јас, овдека една беше Тасич се викаше, не знам како и беше име, сум забраила. После, овдека Олга Ташковска. Пуно. Добро, по што го памтиште учителку Ружица? Па, по многу не ја памтам. Знам само дека ми рече за ова Свети Сава, Српска слава, мајка ми да направи пченица. И мајка ми да направи пченица, ја онде со бусколо, таму што и браја на та пченица, не знам. Тоа знам. Друго многу не знам. Ептен сме биле малку. А каде сте учили основна школа? Па таа сега школа, како се вика... Кочурацин или Крстен гимназија, Карше гимназија. Е, па Крстен Мисиркова е тоа. Е, не знам ја сега како се вика, да. И тога не знам како се викала. Основна школа... Која ти била учителка в основна школа? Е, па таа... А основна, прво таа србинка ми беше... Добре. Даница се викаше, многу убава, плава, крупна една жена, е тоа нејзина ќерка. Они седа таму во една куќа до Борче, кај што седеше и тетка ми. Таа куќа беше на едни малински. Тие беа доста богати, тие живеа у Скопје, после отида у Загреб. Тој беше режисер некој, погина у сообраќајка, беше маж на, како се викаше, една позната новинарка загребачка. Не ми текнува сега. И унивната куќа. Има служавка некоја. Што да ти кажам, ме вика на гости кај нив. Тоа, колачи, чуда, муки, да. Ја другарка со девојчето. Ете така. А тој беше... А средна школа куде сте? Гимназија? Средна гимназија Гоце Делчев. Да. Одма до школа ми беше тука у близина. Така да звони звоно и ја излегувам у школа да идам. Ете тоа. Овие слики. И сега што друго сакам да ви кажам за пред школа. После, кога се ослободивме, тога и беше па... кога беа бугарите. Прво отделение бев, не второ отделение. И тоа е многу интересно за бугарите, пак да кажам. Капутите ги ставаме за качалка ходник. И учиме школа, час имаме, излегуваме час, сите си земаме капутите, мој капут нема. Каде ми е капутот, каде ми е капутот, нема. Влегуваме на друга соба, тамо
бугарски учител си е взел капучето, вероятно имал деца, да си го вземе от и моята капуча беше много убава. Кажи ми, Бранка, ето, учители бугарски, какви са били према вас как ученици? Е, после трето отделение, второ отделение беше македонски учител. Той беше, тук имам слика, Георгиевски се викаше Никола. Добро. Никола Георгиевски, он си беше кумановец. Uh-huh. А трето отделение имаше една бугарка. Така добра беше. И я много го пишу, за разлика от сега, сама не можем да си го прочитам. Ме натера да напишам писмо на един писател. Ева га те учител Никола... Никола Георгиев. Ева. На Средько Георгиевски брат. Средько предаваше история, а ой му е брат. Кое се века на Средько, Бранка? Еве, я сега казав. Можем да гледам вак. Може. От първи отред маските много не ги знам. Една има Оце, Олгица ли се викаше Оце, викавме. Ой се викаше Борче, комшие ми беше. Ова се викаше Мики, по-млада от нас, што да тражала тука, не знам. Овдека, еве сум јас, Војка, другарка ми, јас, Любинка, Валинска, Надежда, Живка, ој Тошо, ова Вера, ова Олгица, ова не знам како се викаше. Другите, овдека Лингур, драги што беше очни лекар, ова, не знам, ова беше еден, како се викаше, не ми текнува, после се омажи за една, ожени за една по мајка германка. Добро. Да кажем, нека твој татко има е дучан во центар на град. Да, во центар на град имаше, сега кај што беше стоковна куќа, карши нас беше одма ова зградата, работнички дом, ли како се вика. По навака. Добро. Преко карши нас беше дуќенот на Малински. Малински е... Беше еден фото Малински, тали? Не. Фото имаше доктор Малински. А доктор Малински? Ренген. Ава, а тој беше фото, не знам што беше Малински. Да. Имаше жена една велешанка. Он беше убав човек и една убава велешанка. Дојде случайно кумано и тука остана. Така тоа. Татко ви, значи, татко ви бие трговец. Трговец, да. Со чичко ми заедно дуќен има. Да кажеме како се викаја твој татко и твоја мајка? Татко ми се викаше Софроније. Како го крстиле, не знам, а мајка ми Елена. И до нас имаше дуќани на Ковачевски, та голема фамилија, сега овој Ковачевски, од која фамилија та, не знам. Добро. Ковачевски, па имаше еден, како се вика, Чор Тројан, нешто со око беше. Така... Ева, да, пошто Бранка имамо пуно фотографије, мора да бидемо експедитивни. Да. Еве, овој фотографија, ти ја кажеш кој се одека на стихо. Ова на стиха се мајка ми и стрина ми, ова е мајка ми, ова е стрина ми, ова е вујко ми. Кажи ги по име ко се вика, свите, по име, кажи ги. Двете се викат Елени. Добро. Е трви. А вујко ми се вика Борис. Бог, он почина од земјотрес. 63. 63, да, почина од земјотрес. Ева ова нова слика. Ова слика е тетка ми Маре, најмалата керка на дедо ми и на баба ми. Свадба ко беше? Свадба беше за време на окупација бугарска. Тетин ми беше официр српски и после го беа заробиле ова германците и требаше да иде у логор. Меѓутоа, другиот тетин знаеше германски, оти студирал во Германија и отиде да ги моли германците вака така да го пуштат. И они место да го пуштат, го пратија на интернација во Бугарија. Беше интерниран. И после тоа се ова свадба направија.
така една свадба, како свадба се венча и тоа беше све, немаше свадба. Еве, ми имамо слико од тоа. Е, тоа е од нејзина свадба. И ние децата тука, сви внуците што сме биле. Она се викаше Мара, Марија. Добро. Ајко, пиши ни како е било период кога се учила во гимназија Гоце Делчев за твоја генерација, да кажеш нешто и за професори кои се учили во гимназија. Па, у гимназија многу добри спомени имам. Ние бевме женски клас и машки клас. На одмор бевме сите заедно. Имавме едно мало другарче од Свети Николи или беше, не знам од каде беше, и ке дојде, ке чука на врата, ние ке играме. Много се дружевме. Стално бевме заедно. И многу во си поминавме. Учители немавме кои знае какви. Оти беа прво кога бев второ отделение, учителите ни беа, немаше учители македонски. Бугарите си отидоа, сарбите си отидоа, останавме ние голи. Учители и професори ни беа, што завршиле седми клас и осми клас. Така да школото, може да замислите колко бе било солидно. Меѓутоа, после тоа успеа некои да завршат некој факултет, географија, еден само што дојде јадник, от умре од туберкулоза. Пак немавме професор по географија, по историја и тој беше со матура. Ти кажа дека класна ти е била Кузаклиевска? Кузаклиевска, таа беше русинка, руски ни предаваше. Професор еден по физика беше прилепчанец, еден по математика беше од Кавадарци. Така добри односи имавме со тие професори. Ај кажи ни, кои су с тебе учили у гимназију, клас, кои са биле? Джарто е бија с тебе? Джарто, ама у маски клас. Добро. Джарто, Лингур, Панче, ова. Сетам кој бе. Ово е твој клас од гимназију, кажи ни кои су на слик. Е, тука се, еве, Джемо, Миле. Покажи ги спрска. Овие, овој, како се викаше, Благој. Ова е Василев, еден од... Во таму исто со Македонија. Овој беше еден Ацо. Постар од нас, беше, со нас учеше. Па Жике, еден Жике. Па овој не Джмара, него Дзука. Па Панче. Да. Па учителот Сеќко. Па Драшко. Па, кој бе уште, не можем... Да, гледам дека сте биле голем клас. Да. Пуно сте би. Е, сега ми ќе покажем одну фотографију, Бранка, тој е горе, овој стадион, бивши куде, над пазар. Да, да, да. Тој е некоја манифестација е била. Да, спортски напреја, не знам шо беше. Ја везбам на некој разбој без везе. Ама беше најважно дружењето. Много се дружевме. Си маски беа облечени у наши сукња, а ние у нивни панталони. И смејање, циркус и што да ви кажам. Ептен дружење беше. А тренер ви бие Гоце Здравковски? Да, да. По еднаш дојде на преглед и вика... Ја бев најомилен наставникот и никому двојки не пишував. Да, он е такој бие голем спортски радник. Да. Еве, исто овој пред гимназију, фотографија, 52 година. Да, тој е пред матура. Кој се ти видека на слика? На слика прво сум ја, па е Олга, па Лила, па Вера, ова малинска љубинка, Дашевска Веселинка, Зорка и Борка. Од овие има ли живени? Од овие има ја, две, три. Три живи има од овие. Овие други две живи во Куманово, тако ли? Па не, ја и ова сме у Скопје, а другите... Кој беа у Скопје, кој у Куманово. Малинска беше у Куманово, Борка беше у Скопје, Зорка у Куманово, Зорка уше у Куманово, Лила у Велес и така. Добро.
Ово се ти на тебе најбрни другачки с кои да, се проведува највише време? Да, тука е прво Брунатовска Вера, па Любинка Малинска, па Олга Ташкова, па јас, Бранислава Тодорова, Тодоровска, па Борка Ефремова, па ова беше Лила Зафировска, Веселинка Даштевска и Зорка Јанковска. Добри Зорка ги Јанковска, да не е на Бобо Јанковски мајка она. Можда има синови, да. Некој адвокат, некој други, не знам што е. Ова е Ефремовска Борка, да не е она била кошаркарка? Не. Не она до седми клас беше кина, па после нешто беше болна и напушти школу. Еве нова фотографија. Да. Ова е учителот, требаше да иде у војска. Оти само што беше завршен, го прати у Куманово. Македонски предаваше, а беше таму од некој Босилеградско. Се, дали беше бугарин или македонец, не знам. Ние у парк се сликавме и го испративме у војска. Добро. У тој време традиција е било Кумановци да иде во Проевце на Вручи воду. Да, да. Еве ми ќе покажем на слику каде сте ви у Кумановску бања. Не, ова е на Кисела вода. На Кисела вода, пардон. Не на Кисела вода, него на Ладна вода или како кај Добршане. По студена вода. Студена вода, е. Да. Кое сте века на слику? Ако знаеш, како не. Еве па Зорка, па Любинка, па Вера, ова Вера, Веска, Олга, друга Ве, Лила, тие се. Овоја слика 52 година, матуранти. А да, пред гимназија. Пре, у ствари пред она што беше амбуланта. Школска амбуланта. Мако погоре. Поинако се викаше, одма Карши гимназија. Карши гимназија, да. Тука тоа беше останато од рад што го правела. Па туја Карши гимназија, порно било и градска купателна. Е, тука, тука пред ова. Ти ја памтиш градска купателна? Градска купателна и амбуланта беше амбулант. Го граделе некои војски кои не знам кога биле тие светски војни, прва, втора. Кој се ве на слико, Бранка? Па тие истите сме. Иста, да. Да. Јас, ова, вас е хирургот што умре млад, не го знаете вие. Ова, која е друга? Любинка, Драшко, Джарто, Олга, Зорка, Панче, Лила, Вера, е тоа. Се кажи ми с овие луѓе од школски дани, с кого најше комуницира, с Джарто веројатно, с кои други? Па, со овие што ми беа колеги на медицина, заедно тие ме држаја како вака, никој да не ме дотакне, а му таа чимал, што викат енглезите. Ова, много ме пазеа, много ме сака и оваквото се дружевме. Ево, дека има се слика на Журка кај Живка. Да. Армоника, кој сте дека? Живка беше едно девојче, по синето кај тетка. Таткој беше кундурадија, ама беа и мутни луѓе. Она по синета па беше чувана како капка на длан. И она имаше армоника, тога да имаш армоника, тоа беше како да имаш кој знае што. И свиреше, знаеше да свири, не викаше дома кај неа, игравме, си игравме. Забаво сте правиле, да. Да, да, девојчиња. Па исто со армоника, како е носила толку тешка армоника на Кисела вода, па тамо на излез сме биле. Еве, ишто една слика с армонику. Е, тоа е на Кисела вода. Таа исто Живка, она заврши музичко школо и беше мажена за еден... како се вика глумец Божиновски, како се вика. Сакше друго те прашам, ово е сега ме интересира 42-43 година моја фотографија, тога е бил голем рат. Да. Како сте ти успеале да отидете у Вранјско бања? Тога е беше мирно, уште немаше некоја... По интензивни после... борбе не имало. Да, уште немаше борбе. Тога бугарите кога не
поробија и можеше комотно да се иде. Тога и Врање беше српско. Mm-hmm. Па татко ми го зафркаваше еден у Врање, а вика бугари сме. Нисме бугари. Се смее. Добро. О, леле. Можеше напрева да се... спортски, напрева, реве. Е, тоа е. У, ова, на игралиште. Mm-hmm. Тоа што не постои сега. Чекај, во слико да го покажем, ова е студена вода исто, 50, не се види која година е ова. Тоа е истото друштво. Тоа е исто друштво ваше. Аха. Много се дружевме. Ева, ја не знам, некоја другарка што не сум отишла дома кај неја или она да не дошла и да спие кај мене. Да, овде... така е било, големо другарство е било, да, поштовање. Да. Едни другарки имав 4 деца беа. И ја идев тамо да спијам и она кај бе, без везе. А беа близнаци со сестра и... Е, сега, овој слика е кога нашу кумановску тумбу. Да, тумба. Но не пишуе која е година, а ти ке ни кажеш, Бранка, кој е... со дека на слику? Тука е прво тетка ми. До неја покажи ги ово кај не. Да. Тетка ми, ова е една девојка што се мажеше у Бугарија. Другата не знам која е, па тоа е мајка ми, па стрина ми до неа, двете Елени, па после тој еден србин беше официр или не знам што, што се омажи за ова на Димовски, тетка му, на Димовски Бранко, и овие уште две девојки кои се не ги знам. На тетка ми другарки се сите овие. Добро. Ова е фотографија. Сте ова управо моја фотографија како студент. Да. Прва година или втора, така нешто. Ова е роден ден на класната. Да, на Зоја Кузатлиева и дома ке неа, у двор сме сликани. Од гимназија, кад се вратиш назад, кој ти бија во кој најдраг професор? Кој најдобро? Најдраг професор, сега најуже сакала. А што знам, сите беа исти. Немаше некој посебен да го сакам и да ме сака. Mm-hmm. Ова е наша кумановка, позната кошаркарка. Ова... Гоца Бирбашка. Да, да. Она беше едно крупно дете, едно снажно. Играла е кошарку за Куманово, да, да. И си има своји заслуги. За разлика од мене, што бе ситна, мала. Да, еве исто и овдека. Овој насмејани девојке. Да, тоа е на кисела вода исто. Имаше едно мовче и не стикаше Пеце Трајковски. Пеце Трајковски новинар. Е, новинар, усвари хемија ни предаваше. И да. Не стикаше и се смеевме. И спомешани викаме ноги и тела. Овој, куде му дојде овој Куманово, не може да се сету. Само да видам. Не, ово е Врање. Врање ова. На екскурзија у Врање и тамо спиевме кај децата, секоје девојче. Да, разменене ученици е било. Аха, и они после кај нас доваѓа. Ова Врање. Кажи ми, Бранка, што запишуеш? Кој факултет у Скопје? Медицински факултет. Добро. Медицински факултет. Специализација, што ви е било после? После специализација... патофизиологија и нуклеарна медицина. Тоа беше нова наука што се воведува за почеток. Малко тешко ми беше много. Отиније со јазиците бевме слаби. Немавме француски, еден дојде па се отиде, па кога учевме, кога не учевме. Англиски уопше немаше. Mm-hmm. А ја морав да учам од англиска литература. Оди наши немаше. Немаше ни српска дури. Нова наука. Нуклеарна медицина. Да објаснимо по-илустративно нашки дачи, што е било тега нуклеарна медицина? Што сте ви работили? Нуклеарна изучували? Медицина? Е, тоа се работеше со агенции радиоактивни, кои што ги обризгувавме на пациенти и ги сликавме. Сликавме плуќа, сликавме мозок, сликавме бубрези, сликавме мозок, циркулација сликавме, тоа беше нова наука. И тега не имало пуно такви луѓе кои се студирале, да кажу,
nuklearnu medicinu, bili ste ne, u mal broj. Ne, mal broj, mal to broj. Bi se početok. Da. Ova, kako se vika, direktor ni beše Evrin od Bugarije, koji su bil po logori vamo tamo, pa go pustili posle. Ova, Германците обично не ги убива докторите, ги остава и го, он после дошел у Југославија и го пратиле у Македонија, оти немавме лекари, се беше да. Некако. И он оти знаеше англиски, знаеше германски, знаеше француски, много јазици знаеше, како сите евреи што беа сколовани, сколован во Австрија, и он организира тој институт. Тука се запослија неколку помлади, меѓу кои Карамфилски од нас, од Куманово, и тоа беа четворица пред мене. Ја бев пета, и после се ширеше до 20 души, дојдовме. Една институција, многу позната, благодарение на директорот, кој што беше многу дисциплиниран, многу строг, а многу добар. Сите го смета за најлошиот, а он беше у ствари најдобар, најспособен. И направи една институција која што беше позната во Југославија. Дури од надвор доваѓаа кај нас да учат. Да. Така до едно време, се малку се растури, го распарча, за жал, и многу ми е тешко. Оти толку труд е дадено за тоа институт. Так, фактички ти после доваѓаш во Скопје и ти остануваш да живиш. Да, тука останавме. Да. Така, малку скромно и полека, полека. Запознаваш го твојата супруга. Да, да. И така, после ќе прозборим, але во прилику се кајаве да се сврнемо и на едно нашу познату соградјанку, ваш роднина. Да. Тоа е наша прва лепотица од Сокоано, 31 година, Мица Бирбашка, со супруга. Е. Да, да. Сега да те прашам, кумановци пуно овие постари знаев за Мицу, викав дека Мица е била, тако е водавале прекар, кумановска Елизабета Тейлор. Убави очи, коса. Цела беше убава. Она имаше еден шарм, не само убавина, него една внатрешна убавина. Знаеше со луѓето. Она беше кралица таму, у Кубано. Ама на сите им помагаше. Кога ја побарал ова тетин ми, тој бил 12 години постар од неја. И не хиле да ја дадат, баш као на 17 години. И рекол тетин ми на деда ми, дојди да видиш кај даваш. А он си направил една скромна куќа, ама убава за тоа време. Да. И дошол дедо ми и рекол, Јуле, да видиш што е. Како се ви кажа супруг њој? Иван. Иван. Супруг се ви кажа да, Иван. Иван Банчо го вика. Банчо, да. Банчо. Банчо Бирбаш. Не Бирбаш, овој е Доцевски. Доцевски, да. Доцевски. И така. Еве, што може да ни кажеш друго за Мицу Бирбаш, кој се мене лепоту? Освен кога била, моите биле така сиромашни, не биле сиромашни у Белга, сиромашни, него не биле многу богати. И децата, кој школа, кој ништо. Татко ми сакал да другарите го терале да продужи гимназија. Дедо ми рекол, ајде, слаб е, така беше слаб болезнив и ќе му отвори дуќан да работи трговија. А керките сите изучиле занат, снајдерски. И она беше врховен шнајдер. Ама кога се мажила за тето, и ми беше господја, она нишо не работеше. Да. Ама кога тетин ми по некоја причина или без причина, кога беше во затвор, она седе на машина и ден и ноќе шиеше и издржаваше фамилија. Таа господја Мица, таа мис Мица, шнајдерка стана, благодарение на тоа што си знаела занат. Ама беше врхуван. Во све беше врхуван. Да. Ево, во центар на град. Да. Ти ќе ни кажеш кој се одека на слико? Тука пак е тетка ми. Најмалата тетка. Кажи ги по име, тетка.
Првата е Александра. Таа Александра имаше еден син што многу го пее од таа група Кумановска, што бе 8 души, не знам кој, она му е мајка. Октет Куманова. Да. Добро. Не знам како се викаше синот, многу го пееше и она многу го пее. Ова другата не знам која е, тетка ми Марија се викаше, многу во и она пееше, ама еден извршен глас, да беше у друга средина, она ќе беше Марија Калос. Ова друга е Рада Джартева, напозната една Джартева фамилија, тие Джартевци како ние бирваше, да, се голема фамилија. А ова последната не знам која е, тие сите се другарки на тетка ми. Добро. Ева истав дека, слика, ова е некој венчање. Ова венчање на мајка и татко и на Јулијана. Добро. Тука они свадба не праве, тога беше војна. Се венчале у црква и што знам така некој. Овие се пријатели него и гледате каква е градска фамилија. Да, дотерали се. Еска сакам овој прилику мако да сврнемо пажњу и на едного нашега познатога легендарнога кумановца, чо прав човек, у прав смисъл на збор, тоа е наш познат Борислав Доцески или Боце, да. Борче Бирбаш, тога викав кумановци, да. Еден прекрасен човек, еве он каде бија дете. Да, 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 со сестра му. Така беше едно темпераментно дете. Сестра, како се викало? Гордана. Гордана, добро. Гордана. Еве го Мица Бирбошка с Борчето и с Гордано. Да, тоа е фамилијата нивна. Така беше модерно тога да се сликаме у сликарница. Оти кој редко имаше фотограф. Ти почнала да кажуваш како дете Борче Бирбошка бие темперамент. Да. Друго што ќе може да ни кажеш за ние? Темпераментен, така. Ви викам, не ќел да јаде ако не даде мајка му на сите деца јадење. Ете тоа. Бие голем другар. Да. Ева ше една слика. Борче и сестра му Гордана. Да. Сега не знам, тачната верзија било на летување во манастирон и Кумановски. У Матејче. Матејче. И не знам, тамо се запознал со некој шиптарчиња и со облекол контури да му ги даде, не му да иде у, у джабије. Добро. Ете тоа Борче. Еве га Борче Бирбош. Да. Со брат ми беа разлика година и нешто. Ама како мали многу не се дружа. Дури така како непријатели беа. А после кога порасна, заедно седеа, многу се дружеа, многу се сакаа. Е, сега, Бранка, те прашам. Борче има едно големо карактеристику, односно особино на големога човека. На сви кумановци кои су дошли кој нега на клинику да потражи помоќ, он е стварно човек помогае. Да, да, да. То, тако е бија воспитан, тако е била негова, да, мисија во живот. Тоа е нарава карактеристика од мајка му. Таа беше со сите, знаеше да се однесува. Тетин ми беше добар човек, све, ама она беше нешто посебно. Мисля, Борчета сте убаво живували и мале сте. Да, да. Живот. Кога беше војна, секоја вечер доваѓа они кај нас, старите ова, дискутира за политика, слушаа вести, не смееме да мрднеме, докај се германците, докај се русите, докај е војната. Ние под маса и не смееме да мрднеме и да се насмееме, а деца сака да, да се играат, да се смеат, да, да се веселат. Ние мир, тишина, они слушат вести. Тоа беше целата војна, дур беше. Иначе да кажемо за наши гидачи, дека Борче Бирбош работае у Лондон, у Краљевску болницу. Да. И много, много доктори научија ги е на занат, што се вика, човек кој помагае, да, таму многу свак смисъл на збор. Бре, он така кажува, се многу добро го примиле. Отизле, а он имаше фат на мајка му. Би викам от таа господја, от таа, како се вика, мис на Куманово, она беше и врховна во својот занат. Учеше занат кај еден Шнајдер, што учел тој занат во, ова, во Виена. Да. Ево, во прилику да га спомнемо, значи, Борчето Бирбаше и
и сви од фамилија на Бирбош, кажамо за Кортано дека била одлична кошаркарка, да. Крупна, и ваша друга братучетка Јуле, да. Која е со нас на емисија, да, она не прати. Да. Е, сега малко да ни кажеш, како ти беше, кога одеа у Скопје, оставила си га Куманово, нашла си ново љубов овдека и прифатила си га Скопје како родни град. Ја, кога дојдов на студија, благодарение на тетка ми, тети ми, тој беше официр и тука живееше у Карпуш, ме прифатија они. Немав стипендија, немав, татко ми без работа остана, дученот му го зедоа, имањето ни го зедоа, останавме сиромаси. И после успеав ја некоја стипендија да добијам, ама прво што ми помогна тетка ми и тети ми, тие ме прифатија и започнав овде каде студирам. После тоа се запознав со мажот ми, тој студираше, прво тој студирал во Белград, па после така го влечело да си дојде у Скопје. Да кажемо, твоја супруг што ја бие по професија? Ушни лекар. Ушни лекар, добро. Уво носи грло. И он беше професор. И ја професор, и двајцата доктори на науки, он плюс и магистериум имаше, и така. Живот у Скопје тега е бие нормално нова средина. Скромен е бие. Скромен, али... тука бевме дојдени од различити места, се сдружевме, гледавме слики од това, сите сме биле од некаде. Кога се ти венчала со супруга, која година? 68-ма. Не, 58. Значи, ви сте га влека преживели земјотрес? Е, за земјотрес имавме среќа, не бевме тука. Живеевме во една скромна куќа, так, речи си една слова преградена, и се беше родила ќерка ми, таа имаше година дена, и сакавме да идеме на одмор. 5 години нигде не бевме отишла, и пред тоа нигде не идевме, фала Богу. Ама ајде да одиме на одмор, и отидовме, а све крва ми неа, не ми ја даде малата, рече, мало дете, кај ќе го влечете, па автобуси немаше, тога коли, не знам што, ја ќе го чувам. И ние отидовме сами. Само што отидовме в третиот ден, земјотрес. И сва среќа, детето останало живо, све крва ми го зело, го спасила, и кога дојдовме ние, све срушено. И тога и почнуваме пак одново, тама зафативме домакин лук, да речам, останавме без ништо, па ајде поново прави куќа и фамилија и така. Ево да кажемо, твои деца што работи од денеска? Мои деца, ќерката сакаше медицина да студира, ние не ја дадовме, беше одлична ученичка, оти прво е тешко, многу се учи, а друго и тоа беше тешко да се запосли. Ние не бевме некои на врвот, на, како се вика, на таа бранжа. Оти бевме обични луѓе. Не бевме да потекнувавме од докторски фамилии, од вакви такви. И тоа имаше такви работи. Да. И викаме, само ќе се мачиш, ако не дали ќе се запослиш. И викаме, заврши си фармација, можеш во аптека да работиш, можеш во фабрика, можеш во лабораторија и све. И она заврши фармација и после работеше во фабрика, во јак. Ама тие така, на растурање беше таа фабрика и после се запосли во лабораторија и тука заврши специализација, биохемија, заврши ова докторат, заврши 300 чудо, заврши, беше кај Тинена специализација. А син? И син, ова, како се вика, економски факултет заврши, а после викаше на татко му, е, да знаев дека ќе има приватна пракса, ќе студира в медицина. Оти он е, мажот ми беше доста интелигентен и покрит таа интелигенција имаше некој факт. Да. Шо ке фати, све знаеше да направи. А и син ми е таков. И ке беше прекрасен доктор. Имаш внуци? Имам внуци, имам од керката една керка, која шле правник.
адвокат, а од синот имам два внука кои што се економисти. И сната ми е економист и сите сега така нешто болискат со економија. Малко тешко во ова време. Али се живе, да. Се живе. Е, сега во прилико да покажемо твоја генерација на од прослава на матуре, туја препознатливи бие жмара. Да, он беше главни. Главни жмара. За забаво. За забаво. Еве да не ги кажеш кои се овдека јуди на слику, сви по... Тие истите што сум ги кажувала. Олга, Вера, Борка, Лила, Зорка, ова која друга... Не гледам без начари. Любинка, е толку. Еве, јаш овие слики ќе ги покажемо. Ово е негде у кафану, прослава. Да. Ова е 20 години после матура, прв пат кога се сретнавме. Mm-hmm. Е, тога е најубаво ни беше. Тога е како прв пат да сме се виделе у живот. Mm-hmm. Много беше убаво. Ево, дека и музика, сек не знам овој куде е, дали е хотел Куманово или... Не, тоа беше на Кисела вода, у хотелот на овој Лопарски. А, сега доле што е... у Проевце. А, у Проевце. Добро. Еве го и оваа слика. Да, и таа е од истото. Бранка, мора да те прашам да не забравувам, пред крај смо на емисију, не те праша за Кумановско корзо, ти како девојка си скачала у корзо, е, корзо било препознат. А и шести кои гранке? И гранке у школа. И не мораш да имаш друштво, иди си сама, тамо сите се од клас, од игре, ја многу сакам да играм. И имаше еден Аврам. Аврам, тој нешто за спорт ли за Свето, ваше... Светотер Аврамовски Аврам. Да. Да, брат му беше доктор. Отиде негде по Нови Сад, он е бил доктор, да. Он беше многу ружен. Ама многу убаво играш. И ја сакам највише со него да играм. Многу бев игрорен. Игранки су били убави во тоа време? Да. И на корзо. На корзо една су неделата, оти учевме школу, не можеш да... А мене ми беше одма куќе да школа, не можев да се прошетам низ град. Тие шо која подалеко, барем ќе поминат низ град, ја тука одма. Да. И така. Бранка, сег дали е Скопјанка Кумановска или Кумановска Скопјанка? Што знам, јас се рачунам за Кумановка. И ова карактерот ми е Кумановски. Имав една баба, што беше неписмена, ама беше многу човечна, многу искрена. Она немаше да ви ласка. Ки ви каже и тоа што е арно и што е лошо у очи. Ја на неја сум се метнала, ама беше многу добра. Немаше кој да дојде да не го прими. Заборев да ви кажам и тоа за фамилија. Колко беа кумани они. Од тие војните она имала сестри, кои што мажите умреле во војска, а жените умреле од болести, mm-hmm. заразни, вакви, такви. И... децата останале сираци. Она имала пет деца и од пет од сестрите. Све тука се чувала, и една полусестра, и кој ти не. Баба ми више ќе полудела јадната од толку многу луѓе. И што правила, ги посинила после кај некого. Едниот го посинила и нејтел и се вратили тука израснало кај нив. Значи, секого прифаќа, ќе види некој на улица, ќе го донесе дома, ќе го наради, ќе му даде, ќе го испрати. Луѓето што ни работеа, имаше еден турчин, но ти турци беа сиромаси. И еден турчин кој што, кога ги пуштија да си идат у Турција, сакаше да си иде. А имал четири керки. Он сам работи, они не работат. Ќе идам, баба Јуле, ќе идам у Турција. Зошто бе, не знам како се викаше, зошто да идеш? Еве сега се отвара, почна... Работилница беше прво Киров, да. Так, после ќе беше фабрика. Ќе се запосли војчињата, ќе не ќе идам. Само што отишол Турција е починал. И викам, она беше и како лекар и све. Така, Брака, да. Скроз на крај, последно питање, една
Ти си жена која прошла све во живот, и рат, да, и си работала на да, свите... И имање, и сиромаштво, и све. Една твоја лична порука за овие млади генерации кои живе во еден друг свет. Да. Што би ги ти препорачувала? Да бидат скромни, да бидат искрени, да бидат вредни. Јас сум се омажила за еден кој што останал на 6 години сирак. Сам со две сестри и мајка. У живот многу се мачал, меѓутоа многу беше способен и добар. И ние се у живот стекнавме поштено. Сме имале прилика и да зимаме мито, и да напредуваме повеќе, меѓутоа се скромно. Да те примат на клиника, непознат, без татко, сиромашен, ваков таков, не можел секој да влезе. Значи, он, професорот, видел дека вреди, па го задржа. Баш кај што имал стипендија од град, овој му рекол, ќе средам ја со стипендијата, ти ќе останеш на клиника. Ја никој ништо, кој ги знаел моите родители, која после осиромашија, мајка ми била многу добра фамилија, многу богата, ма останала сирак и она на 12 години. Школа не завршила, освен пола матура. Да. И так, беше многу способна, многу добра, многу поштена, ама шо вреди. Све зависи кога си роден и во какви услови си роден. Okay. Така да бидат многу поштени, да бидат вредни, да не се алцат многу заибање. И кажувам на брата четка ми, викам сега ќе бидат у какво скромно живееме. Живееме во куќа, сега живееме во стан. И дојда едни, ни донесоа намешта и купивме. И си вика сега кај доктори, ќе идеме кај професори, кои нешто ќе имат. И влегува вика и многу скромно. Да. Да бидат скромни, да не бидат алчни. У Куманово кај си бил задњи пут? Пас, кога ми беше роден сега последно, во март месец, ме носе децата на ручек. И така, малко ми беше тешко, малко ми беше убаво. Имаш носталгија према Куманово? Шо? Имам, како не. Да. Прво ги однесов кај куќата да видат, ама сите испоумреле. Да. Умрела ова, умрела она, има веден чичко на татко ми браточет, од макарши нас. И еднаш отидов да го посетам со Джарто бе. И викам, Джарто, дека ќе ме чекаш, ја кидам да го видам, па у толку сат ќе се најдеме. И он дојде чичко ми тој, на татко ми браточет, да ме испрати, ме гушна, ме бацва и ова вика, шо ти е? Викам на татко ми братучета, ама толку беа красни луѓе, толку беа хумани и ја го сеќав него како роден чичко. Ама почина и он и отидо помалото, кај што никого не знам. Фала ви што беше гостинка и да дојдете у Куманово, се видимо да поразговарамо па добро за наш град. Пошто... Редко доваѓамо, ти не можам, да. Не возам више 12 години. Децата ви кај да имамо лудаци возат, не можеш више да возиш. И ме натера да не продолжам возачката, ама и не можам и така, бев оперирана. Да. Малко тешко се движам и така. Фала ви што беше гостинка, толку за денеска, да. Поздрав од Скопје. Овој да, беше... имав многу уште да ви кажувам, ама немаме време. Да, ова беше наша гостинка, Бранка Георгиевска-Бирбашка и све најбоље.